на вториот фестивалски ден на Pop-up Acto во Тетово, како дел од јавната дискусија уметност за промени, го имавме и режисерот Мартин Кочовски, театарскиот режисер поточно. Добар ден, и денес дебатиравте со господинот Јетон Незирей, драматург од Приштина, за уметност за промени. Каква е улогата на уметникот според вас во време кога имаме обществена и политичка криза? Јас мислам дека уметникот е најодговорната личност во обществото. Не политичарот, туку уметникот е тој кој би требало да ја воведи промената, да ги создаде обществените правила, морални дефиниции, а за разлика од секоја друга професија. И заради тоа е многу важно дека овде се сретнавме со еден гениалец од Косово да разговараме за овие теми кои се исклучително важни за секое општество, без разлика на границите, без разлика на припадност, по националност, по години, по пол и така натаму. Заради тоа мислам дека ова е многу продуктивна работа, дека почесто треба да се среќаваме и да ги дискутираме овие работи и да имаме поголема публика. Годинава доста актуелна беше она вест околу откажувањето на перформансот за затварањето на фестивалот на филмска камера Браќа Манаки. Беше откажан во последен момент. Што се случи, кој е вашиот став околу сето тоа? Зошто беше ставена забрана на овој перформанс? Забраната беше, без да се лажиме, без да имаме заблуди, забраната беше заради невозможноста на општеството да прифати современа уметност. И во тој случај, значи, ова квази морална власт која имаме, ги создаде тие правила кои автоматски анулираја последната, како да ја наречам, за затворањето, не можем да речем дека е перформанс, не можем да речем дека е театарски перформанс, не можем да речем дека е приредба, не можем да речем дека е изведба. Беше забранета само заради квази моралот, а то се работи заради темата дека беше будење на пролета, една човечка, апсолутно човечка тема, која не одговара на демохристијанска режимска филозофија. Бевме сведоци на протести и контрапротести во текот на последните неколку месеци и видовме поделеност на уметниците. Едни беа во протестите, едни во контрапротестите. Колку политиката ги раздвојува луѓето кои што припаѓаат на една иста фела? Политиката мислам дека не ги раздвојува луѓето, ги раздвојува сваќањето на општеството. И заради тоа некаква поделеност има. Јас мислам дека секој кој се замара со десничарска гледна точка на општеството и на светот, е идиот. На жалост, многу луѓе ќе ми се налутат за ова што го кажувам, ама длабоко во себе сваќам дека е то так. Мислам дека нема, политиката не игра никаква улога. Ние не сме политички определени, поголемиот дел од луѓето, особено квалитетните уметници, тие луѓе кои ги ценам што се занимаваат со уметност, не се политички определени. Туку само имаат една идеја која е за ширење, за обединување, за отворање на души и срца и разбирање на другото.